Екс-началникот на Петата управа Горан Груевски, поранешниот функционер во УБК, сега директор на Меѓународниот центар Селек во Романија, Тони Јакимовски и Никола Бошковски, исто така дел од управата, ќе одат во притвор. Вака одлучи Апелациониот суд. Како што потврдуваат од апелација, обвинетите имаат право на жалба која го запира извршувањето на мерката. За поранешниот директор на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков пак потврдена одлуката на Кривичниот суд. Тој останува без пасошот, иако вети пред судот дека редовно ќе се јавува на секој повик. Апелација за одлуките информираше преку кусо соопштение, додека во текот на утрешниот ден се очекува да бидат објавени и образложенијата на одлуките. Зошто апелационите судии сметале дека Груевски, Јакимовски и Бошковски може да бегаат? За СЈО главни беа аргументите дека Груевски постојано ја избегнува кривичната постапка, не појавувајќи се на распити, закажани рочишта и на вчерашната јавна седница. Јакимовски пак, кој е на висока позиција во меѓународно тело и својата функција ја извршува во странство, поради што постои опасност да побегне од правдата во Македонија. Бошковски пак влијаел врз сведоците, истакнаа вчера обвинителите на СЈО. На слобода останува координаторот на пратеничката група на ДУИ Ејуп Алими. За него ниту Кривичниот совет, ниту апелација не најде основи дека тој треба да оди во шутка, ниту пак да му бидат определени поблаги мерки.